на работа моментално не идам, само заради ова. Значи, револтирани сме ептен. Мораме комуникацијата да ни се зголеми и да ни известувате. Знам дека не е во ваша надлежност, ама таму го имате, нели, Боби, така се вика. Организирано е Боби. Да. И да ни известувате што се случува. Да речеме, имаме ние пет барања, нели, да, така беше? Седум. Седум. Нели, фигурираат на социјалните мрежи. Мислам дека треба да Кај се тие барања? Да се Кое барање бе конкретно во однос на надлежностите на Па први, нели, го обезбедивте, така, тоа беше добро. Второто беше ограда, мислам да почне да се прави ограда. Добро. Знаеме дека таа не може да се изгради за 10 дена, ама да речеме, мислам, за 10 дена можеби и може. Зашто ограда? 10 дена може. Треба да се прекине, да се Добро, тоа е долг процес, нели? Најбитно ни е да се обезбеди тоа. Рампа има физичко патрулно обезбедување, има МВР, постојано има со дрон снимање, пожарна има постојано дежурна на лице место. Во план е оградување? Оградување дали е во план? Не можам да ви кажам за оградување. Дали лицата таму ги бидат згрижени, тие 200 луѓе што живеат таму? Лицата, поведена е постапка преку Министерство за социјална работа, демографија и млади за преселување на лица. Мапирани се повеќе од 200 лица живеат таму, од кои половината се малолетни лица. Добар дел од тие лица немаат документи. Се водат како Добро, да. Дајте. Времени документи. Да, тоа е што да правиме, али мора да има држава. Јас ви кажувам дека се мапирани луѓето, дека се води постапка сега. Ако сакате да дофрлате на секој збор горе, ваше Ја, мора, држава сме.